Денес, волонтерите на Црвениот крст беа на терен и ги набавија потребните намирници за ранливите група на граѓани и лицата кои се во самоизолација. Опслужени биле пет лица на кои им била потребна помош во набавка на намирници, во храна и хигиена. Опслужено било и едно лице во самоизолација во набавка на потребните лекарства и намирници, како и плаќање сметки. Од Општинскиот Црвен крст во Струмица велат дека овој период има доволен број на хумани граѓани кои како волонтери се вклучиле во доставата за потребната помош. Од таму велат дека волонтерите ќе се секој работен ден на терен, но граѓаните да поднесуваат барања за набавка секој петок да бидат дистрибуирани. Значи, во моментот почнавме веќе на терен. Ние, уствари, веќе од 26 февруари ги обслужуваме, значи, сите лица кои што се во карантин и тоа е наша обврска заедно со Министерството, значи, за бесплатна достава на потребните намирници во храна и хигиена на сите лица кои што се во карантин. Во моментот итни ни се, значи, и случаевите кои што се во самоизолација, кои што побаруваат помош од мобилните тимови за достава на сите тие намирници кои што им се потребни, како и лекови или уплата на сметки, најчесто тоа се и наши повратници од странство, кои што во меѓувреме ги немаат регулирано обврските према фирмите за испорачување на телеком услуги или на интернет. Меѓутоа, она што во моментот би сакале да апелираме до граѓаните е тоа дека сите оние повозрасни лица или лица кои што се во висок социјален ризик или со хронично заболување или лица со повисок степен на инвалидитет, кои што не би требало да бидат сега во овој момент излезени надвор, значи да ни се обратат на телефоните кои што се оставени на Црвен крст, значи за ние да можеме со нашите волонтери да им излеземе во пресрет и да им ги набавиме сите оние намирници кои што им се потребни. Да напоменеме дека бесплатна достава во моментот сѐ уште ги следува само на лицата кои што се во карантин. Имаме и одредени количини на пакети со храна кои што ги доставуваме на најсоцијално ранливите, меѓутоа сите други, значи, добиваат само бесплатна услуга во смисла на пазарување или земање на потребните работи од аптека. Општинската организација на Црвениот крст од Струмица отвори инфолинија за психосоцијална поддршка на лицата кои во време на воредна ситуација и изолација имаат потреба од тоа. На располагање ќе имаат две лица кои што ќе ги обслужуваат граѓаните во периодот од 10 до 14 часот, а граѓаните ќе можат да се јават на 071 345 901 од 10 до 12 часот и на 078 254 999 од 12 до 14 часот.